Вечерва во 19:30. Многу сте љубезен. Ви благодарам. Молам. Мора да има малку флирт. Види, види колку е убаво да се почне од нула. Секогаш бидете вакви. О, каков судир. Релакс, релакс. Најди си некоја едуцирана, фина жена. Од твоето обкружување земи некоја спремна. И немој да купиш време со мене. Многу полесно ќе ти биде да си со некого што нема да сака да му бидеш пријателка, така? Што нема да сака да го споделиш секој миг во животот со него. Ете така, да. Не успеав да те бидам пријателка, нели? Затоа што има утре судење, затоа сте вака тажни сите. Што има да се тажни? Утре нема да се разврати, готово. Ајде уште еднаш размислете, сине. Не е лесно да се формира семејство. Се случуваат и вакви работи. Да, мамо, ама јас сакам да се разведам. Вечерва во 19:30. Што е, бе? Животот не е песна.